ДУИ ќе инсистира кој да е командир, кој да е одговорно лице, во која и да е казнена установа, мора да биде примерено казнет, затоа што во државава сакаме да инсталираме европски стандарди. Е, тоа во Европа го нема. Да се тепа притвореното лице, е, тоа е строго кажнево дело. Ние како ДПА најмалку очекувавме, уште од вчера, од страна на министерот за правда да биде разрешен директорот на тој истражен затвор. Ако веќе тоа не се случи, очекувам уште денеска министерот за правда да дава оставка, бидејќи се малтретираат и се тепат граѓани на Република Македонија во институција каде што тој е надлежен. А уште полошо, се тепат граѓани со албанска етничка припадност во ресор каде што министерот е Албанец.